Лидерот на Потами Ставрос Теодоракис вели дека неговата партија, чии 6 пратенички гласови според се ќе бидат клучни за обезбедување на мнозинство во грчкиот парламент за ратификација на договорот од Преспа, не го променила својот став. Смета дека решение на проблемот и треба на Грција, но тоа не гарантира дека ќе гласаат за. Теодоракис синоќа на промоција на книга на која учествуваше заедно со лидерот на опозицијата Мицотакис, рече дека конечната одлука Потами ќе ја каже откако договорот ќе стигне во парламентот. Тон Мартио и Елнес ќе треба, όπως δείχνουν τα πράγματα, οι ημερομηνίες, θα πρέπει να πάρουν μια μεγάλη απόφαση, που δεν θα είναι εύκολη. Θα πρέπει δηλαδή είτε να πούν όχι σε κάτι που στηρίζουν και όλοι οι σύμμαχοί μας, ή θα πρέπει να βαδίσουν ένα δύσκολο δρόμο, μια συμφωνίας, που πολλά πράγματα θα κριθούν στην πράξη, θα κριθούν με βάση τη διάθεση και του πολιτικού προσωπικού της χώρας, αλλά και των πολιτών. Шпекулациите дека Теодоракис се двоуми за поддршката на договорот се појавија по последните реакции во Грција за изјавите на македонскиот премиер Заев, кој за време на дебатата за уставните амандмани кажа дека во иднина се отвара можност македонскиот јазик да се изучува и во Северна Грција. Токму признавањето на македонскиот јазик и националност е главната причина поради која грчката опозиција е против договорот и ќе направи се за да ја спречи неговата ратификација, порача Мицотакис од истата промоција. Моно кирил Заев ехи кафе лого на дијафемизи και να πανηγυρίζει για αυτή τη συμφωνία, διότι κατάφερε και πήρε κάτι το οποίο καμία προηγούμενη κυβέρνηση δεν του έδωσε. Με πολύ απλά λόγια, ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Καμένος, δεν θέλω να το ξεχνάμε, είπαν ναι, εκεί που ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο Κώστας Καραμαλής και ο Αντώνης Σαμαράς είχαν πει όχι. Και είχαν πει όχι για ένα πολύ καλό λόγο. Για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο. Διότι έβλεπαν τις προεκτάσεις που θα μπορούσε να δημιουργήσει στη χώρα μας η ξεκάθαρη αποδοχή μακεδονικής γλώσσας και μακεδονικής εθνότητας. Дека и во грчкиот парламент ќе сведочиме на драма слична на таа во македонскиот, најава Јоанис Армаколас, шеф на одделот за југоисточна Европа во грчката тинк-тенк организација Елија Меп, кој учествуваше на трибина во Скопје. Според него, јавното мислење во Грција во мнозинство е против договорот и не очекува тоа да се промени ниту по изгласувањето на уставните амандмани. A big majority in the parliament in favor of the agreement. I think if the agreement is ratified in Greece, it will be ratified with a marginal majority, maybe one or two MPs. And that's also the challenge for the day after. The challenge is that both the government and the opposition that will may be called upon to implement the agreement after the next elections will have to explain to the Greek public why the agreement had to be reached. За спроведувањето на договорот од Преспа утре во Њујорк ќе разговараат алтернативниот министер за надворешни на Грција Катругалос и медиаторот на Обединетите нации Метју Нимиц.